стресот, неправилното одржање на телото или прекумерената физичка активност се најчестите причини за појава на болка во мускулите. Но таа може да биде поврзани со одредени медицински состојби, па во тој случај справувањето со неа задолжително бара лекарска помош, бидејќи целото тело е покриено со мускулно ткиво. И нема човек кој не почувствувал болка во мускулите. Па токму на таа тема ќе поразговарам со доктор Лазо Киров, специјалист ортопед. Добро утро. Добро утро. Докторе, на самиот почеток на разговорот, наша тема е болка во мускулите, па може ли подетално да ни објасните што представува болка во мускулите и од што се предизвикува таа болка? Вака, овој проблем што велите болка во мускулите е практички еден од најчестите проблеми со кои што се сликаваме ние ортопедите. Болката во мускулите всушност може да се добие од многу причини. Најпрвин од преголем замор, повреди и слично. Меѓутоа, ако го зборуваме за болки кои што се повторуваат кај луѓе, тогаш таа си има своја етиологија, односно своја причина, и кај неа лекувањето треба да биде малце по-темелно од страна на, и тоа го прават нели, нашите колеги, затоа што многу пати се заменува со некои други медицински ентитети, со некои други болести, а и треба едно добро разгледување, испитување, за да дојде до точно разгледничување и за да се знае точно од што е причината за болката во мускулите. Најчеста работа, осем овие што реков, замор, премор, кога имаме дали, да таложење на овие метаболни продукти, кои што се нужни при една силна работа, каде што имаме согорување на шекерот, на кој што е потребен или за енергијата, за работата на мускулите, тогаш останува онај метаболниот продукт како завршниот, тоа е таложење на така наречена млечна киселина, која што пак на која што пак организмот реагира со чувство на болка и на еден начин му вели во наводници на личноста на човекот дека треба да престане да се одмори. Тоа е една од честите работи, секојдневните работи, и тоа луѓето во главно го знаат. И добро познато. Меѓутоа има еден друг тип на болка, кој што исто така се јавува во мускулите, но и во останатите делови надвор од зглобовите, кои што пак најчесто се полни од други познати причини, како што е реуматизмот, мускулите завршуваат секојпат со тетивни делови. Значи, тие се генератори на работната сила на човекот, меѓутоа, за да извршува својата функција, мускулите завршуваат со припој на тетивните делови и во вид на лостови преку тетивните припои ја извршуваат функцијата со тоа што ги движат екстремитетите и останатите зглобови, како што е робетниот столб и така натаму. Е сега, за да објасниме точно како се ствара таа болка, треба да знаеме суштински дека еден од главната арматура, главните носечки моменти, кои што го јачинат градбата на самиот мускул, се така наречено фиброзно ткиво. Тоа фиброзно ткиво луѓето може да си го представат, може да го видат и на слайдот, како арматура при градење на некоја градба кај што се става бетон. Значи, сега, бидејќи мускулната маса зафаќа 40% од останатите делови на организмот, значи најмногу го има и во мускулните влакна, ова фиброзно ткиво. И во моменти кога доаѓа до негово заболување, до самиот овој елемент, до фиброзното ткиво, тогаш веќе настануваат и тешкотиите, односно болките.
а пак најчувствителни се мускулите, затоа што тие имат највеќе оние рецептори осетливи за болка. А зошто е тоа така? Тоа е затоа што човекот мора да знае со кој интензитет се прави контракција, односно се згрчува самото мускулно влакно, за да ја врши неговата функција. Значи, за секоја работа потребна е одреден степен и сила за грч на ова, на мускулното влакно. Значи, имајки вакви рецептори осетливи, кога дојде до едно пореметување, фиброзно пореметување или фиброзна паренхиматоза станува на самото фиброзно влакно, тогаш веќе и самата болка е најсилно изразена токму во мускулните влакна, затоа што се и најбројни овие рецептори. Значи, можеме да замислиме зошто и е толку силна болката кај овие, во овие случаеви, кога имаме заболување на фиброзното ткиво, како најнужен, значи, елемент во градбата, во хистолошката градба на мускулното влакно. Така. Не знам дали бев малку јасен, ама некако мислам дека може да се тоа разбере. Така. Така. Постојат две теории кои што се однесуваат на појавата на воспаление на мускулите, тоа како што вие пред малку спомнавте, млечни киселини, односно работата на мускулите и микротраумите, односно микроштетувањата на мускулните влакна, па ди објаснаме на нашите гледачи малку подетално за овие две теории. Еве така, како што реков, значи првиот пат имаме акумулација, преголема акумулација на последните распадните продукти, осигурувањето на гликозата на шекерот, која пак ја дава енергијата за да мускулот да може да ја врши својата работа. А додека тоа се работи со така наречени познати причини. Значи, познати причини може да бидат не само ова прекумерната работа, микротраумите, тоа е практички сепак таа работа, меѓутоа од друга страна познати причини или секундарни болки во мускулите може да бидат како резултат на други познати причини, како што е реуматиден артритис, маларија и така натаму, тоа се веќе секундарни. Додека примарните овие болки во мускулите, нивната причина не е позната, етиологијата е непозната. Позната ни е само механизмот како настанува болката. Значи, ние можеме да правиме испитување, слики, биопсии, како се вика, тогаш веќе може да дојдеме да видиме дека ова фиброзно ткиво веќе е во распад. Наместо фиброзни влакна и фибросити, настануваат фибробласти, оно почетоците на келиите кои што го стварат ова фиброзно ткиво. Разбирате? Значи, а инаку лабораториските испитувања се нормални, ништо не покажува и луѓето на тој начин го исклучува од реуматичните воспаленија, кои што исто така, со кои што може да бидат зафатени мускулите и зглобовите. Така. Локомоторниот апарат. Така. Која е функцијата на мускулните клетки? Мускулните клетки, како што реков, се тенки, фини влакненца, кои што се групираат во снопчиња, понатаму вие во слайдот ќе видите, значи, вакви па снопчиња се собираат во поголеми групи и неколку такви групи го прават целиот правиот мускул. Значи, тие се така направени, секој пат имат, скоро секој пат имат припој на две страни, на два зглоба и делуваат. При нивната контракција се врши функцијата. Дали тоа ќе биде свиткување, да речеме, на раката во лактот или на раката во рачниот зглоб, или на нога биле во кој зглоб. Тоа е функцијата. Нивната функција само работа. Значи, тоа е тоа. Тоа е функцијата на мускул. Ние пред малку ги спомнавме и честите причини за појава на мускулите, на кои се одвојуваат и кои може да бидат најчести причини кои што може да се појави таа болка во мускулите. Рековме дека е стресот или предолгото стоење. Кои се другите? Јас веќе кажав дека други причини се со непозната причина, кој што реков, тоа е најголемата група. Најголемата група на непознати причини, а втората позната група на мускули се ова, траумите, микротраумите, заморот, излог, предолго
изложување на студ или топлина, обратно. Понатаму, еве, како секојдневна појава на овие други заболувања, како што се ревматоидниот артритис, ревматоидис нодоза, маларија и слични некои работи. Тоа се причини толку нив, толку можеме да зборуваме. Така, се појавува хронична болка во колената, болка во зглобовите, рацете, глуждовите. Каква е таа болка и како може да се појави? Дали значи, се разликува? Секој пат додека зборуваме за овие болки на мускулите, истото се однесува и за останатите делови од локомоторниот систем. Например, сите мускули завршуваат со тетиви. Исто така, самите тетиви може да заболат од истата причина, бидејќи и во нив постои најголем број на фиброзни влакна, кои што исто така може да заболат. Понатаму, реков, мускулите се завиткани со мускулни фасции и тие се во најголем број од фиброзни влакна. Значи, сите овие завршетоци на мускулите се завршуваат околу зглобовите. Местото на припојот на самите тетиви се вика инсерција и овде може да дојде до заболување, па тоа се вика инсерционитис или ентензитис. Значи, таму каде што имаме заболување на фиброзното ткиво, таму се појавуваат и самите болки. Е, сега, во зависност од тоа на кој вид на ткиво се јави ова заболување на фиброзното ткиво, на фиброзните овие елементи, така се вика и болеста. Например, болеста на мускулите се вика миофиброзитис, затоа што мио значи мускул, фиброзитис, воспаление на фиброзното ткиво во самите мускули. Воспалението на тетивите се вика тендиницис, бидејќи тетиви се вика тендо. Па обвивката на самата тетива се вика тетивна вагина, па се имаме тендовагинитис. Инсерцијата се вика инсерција, а воспалението инсерционитис. А од друга страна, на кој дел на телото се јават овие болки, спрема топографијата, кај што се јават, па имат посебни имења. Например, ако имаме болка во рамото, тоа се вика периартритис, значи околу, болка околу зглобот, хуморо-скапуларис на рамениот зглоб. Па имаме периартритис на лактниот зглоб. Па тоа се вика периартритис кубити, кај што имаме два вида. Еден се вика, така да речем, тениски лакт, голфски лакт, може тоа да се виде понатаму во слайдовите. Нели? Понатаму имаме периартритис на рачниот зглоб. Па имаме фаситис, ако се работи за фасциите на некои поголеми делови, кои што ги... Тоа е фасција, покривка на големи мускулни маси. Понатаму, може да се јават заболување на фиброзното ткиво кои што ги препокриваат самите нерви, па се вика неуритис, затоа што и нервите се имат се покриени со вака фиброзна обвивка. Понатаму, што би било интересно мислам повеќе за женскиот пол, треба да знаат дека и во масното ткиво постојат вакви фиброзни влакна и во случај на воспаление на истите доаѓа до така наречено паникулитис или па така паникулитис, значи воспаление на масното ткиво. И сега на микроскопските овие испитувања може да се каже дека се гледа дека овие фиброзните влакна се заменети практички со масна дегенерација. Друго што би било интересно за овие заболувања е тоа дека се поделени на две, односно на три групи. Значи, имаме акутна болка на мускулите, па имаме субакутна болка, па имаме хронична болка. Што значи, акутната болка и субакутната болка се лекуваат, ако ви интересира третманот, нели, така, много лесно, со овие лесни аналгетици, масти, со
ладни или топли облоги, зависно од тоа кој каква е болката. Значи тие поминуваат. Додека хроничните болки може да се вклучат истите овие лекови, плюс да се вклучи и физикална терапија. Значи кај хроничните болки, не кај акутните. Затоа што акутните болки се акутно воспаление, така да топло, на топло не одговара, може да доде уште до поголемо зголемување на болките. Додека кај хроничните болки, најчесто, барем ние ортопедите, практикуваме да правиме така наречени локални блокади, затоа што одликата на болките е на овие воспалувања и во тоа што може да се најдат така наречени trigger spots или пунктум максимум долороза, точки со најголема, како се вика, болност. И со една инекција на локален анестетик и на кортикостероид, обично се смируваат овие проблеми. Кои што ги имаат. Така, рековме дека болката може да биде предизвикана при големо стоење, а потоа рековме дека може да биде проблем и неудобни чевли или поради предолго стоење. Како можеме сето тоа да го спречиме, барем мал дел да се заштитиме? Е вака. Значи, за неудобните чевли тоа не е многу голем проблем, ке си ги промени пациентот, тие што му одговарат. А предолго стоење, еве зашто се јавуваат болките. Значи, ние знаеме дека во крвотокот се состои во главно од два дела. Еден дел кој што го излегува срцето и се носи према организмот, а друг дел кој што се враќа. Тоа е венскиот дел. Прво артерискиот, другиот венскиот дел. Артерискиот дел од крвотокот е под силно влијание, под крвен притисок на стисокот на срцето. Како пулсира, како се стеснува срцето, го ја стиснува крвта. И тогаш крвта артериска оде. Се дека дојде до завршниот дел на организмот, кај што веќе треба да се распореди во незнаемалите крвни садови, да се излегува кислородот од артериската крв, се распоредува, влегува во самите келии, настанува согорување заедно со шекерот и се добива енергија. Тоа се биохемиски процеси. Мегутоа, останува ова употребена крв сега останува како венска крв, која што треба одново да се врати во организмот, да дојде во срцето, и преку белодробниот капацитет да се одново снабде со кислород, пак да влезе во срцето и пак да оде да се користи. Значи, на тој начин се употребува кислородот. И враќањето на оваа венска крв е само преку работата на мускулите. Значи, овде имаме притисок на срцето, кој што е спомпува крвта, а додека повратокот на венската крв е со работата на мускули. Ако човекот само стои, мирува, цел ден, не работи, нема доволно движење, немаме повраток на венската крв. И што се случува? Стои венската крв, се наталожува, се повеќе и повеќе. Имаме веќе исцедок, затоа што крвните садови не се херметички затворени, тие имаат ситни отвори и во секој момент крвта излегува и се враќа назад. Не. И затоа доаѓа до ваки проблем. Значи, настанува едем, односно оток, статичен оток. А докторе, кои се препорачаните методи при облажување на болката во мускулите? Што и препорачувате на нашите гледачи? Па, знаете, кај нас медицинарите постои една изрека која што сите знаат, вика подобро да се спречи отколку да се лекува. Нели? Затоа треба да се мисли и на оваа проблематика, затоа што кажат дека многу често се доваѓат, се буват луѓето и велат ме боли овде, па да не е ова иш јас, да не е шо јас знам, едно, друго, трето, да не е рак и такви работи. Значи, најдобро е, право, една навика која што ние немаме. Најдобро е спортувањето. Без обзир, нели, на возрастот, деца веќе со веќе уште од најраната возраст веќе треба да почнат да се занимаваат со спорт. Кај постарите луѓе се знае за така физичка активност, умерена онолку колку што им дозволува останатиот дел од засвената состојба, нели? Значи треба да се движат луѓето. Тоа е многу важна работа. Еве од овие причини кои што ги кажав како последни. Друго, што немаме навика, тоа е барем најмалку еднаш у годината да се оди на физикална терапија, еден комплетен третман.
значи со физикална терапија. Веќе ако се јават веќе болки, веќе почне да се јавуваат, да не се тега, да не биде антиреклама за, јас ги викам, овие народните лекувања кај луѓе местачи, нешто ја знам, значи да се јават кај доктор. Веднаш да се направи една диференцијација помеѓу овие заболувања, како што реков, со позната причина и оние со непозната, односно овие за кои што зборувавме до сега. Значи, тоа е најважната работа. Ова воспалението на фиброзното ткиво не бира страна. Може да биде еден рамен зглоб, може да биде еден бакт, може да биде, меѓутоа во слабинскиот дел, кај што имаме огромна една површина од завршеток на мускулите со фиброзно ткиво, доаѓа најчесто до една болка на двете страни на слабинскиот дел. Додека ишиалгичната болка обично запатена една страна. Па тоа би било главно советите, друго осем навики, да не се претерува со многу работа, да се прават одмори и на така веше нашиот народ свесен знае дека треба да се врши нега, масажи. Има толку многу сега ова индустријата фармацевската и со разни тоници, значи нега, практички нега на фиброзното ткиво. Да. Така. Јас ви благодарам за одвоеното време што бевме ваши денешни гости и ви благодарам за несебичните совети до нашите гледачи, а секој ваш совет е наш плюс за нашето здравје. Секој, ви благодарам. Секое време јас сум расположен да излезам и да советувам за луѓето, можеби на некој ќе успееме да помогнам. Ви благодарам. Почитувани гледачи, се надевам дека со внимание го проследивте нашиот разговор со доктор Лазо Киров, специјалист ортопед, па така да внимавајте на себе, бидејќи здравето е секако најважно.